bespredmetno je da se odgovara na neka takva reakcija od bilo koga, pa i od VMRO DPMNE, vidiki javno predprijatelje 40 godina postoji je сервис на сите граѓани во град Куманово, затоа што јавно предпријатие сметот не го изнесува на СДСМ или на ВМРО или на ДУИ, сметот е заеднички, основна задача е да го изнесува и го изнесува редовно, не коси, не ги мете улиците само на СДСМ или на ДУИ или на ВМРО, ги мете на сите граѓани и мислам дека ваквата реакција е беспредметна и мојот одговор е дека јавно предпријатие од секогаш било и ќе биде сервис на сите граѓани на град Куман. И во интерес на граѓаните ќе работи. Има реакција дека ги паркирате вашите работени од управата и ги паркираат возилата на тротоар овде на оваа улица, каде што е управната зграда, што пречи во непречено бивање фабрикати. На оваа улица постојат неколку министерства, неколку предпријатија, дом за стари, значи и од секогаш возилата, бидејќи е мал простор за паркинг, се паркираат на ова место, а не знам каде ми може да ги паркираме возилата. И во што е проблемот? Не го разбирам прашањето и не го разбирам проблемот.